Секоја македонска народна приказна има своја мудрост и поука. Добрината секогаш победува. Еден од најпознатите ликови на македонските народни приказни, кого обожаваме да го гледаме на телевизиските екрани, а во моја лајв дружба. Еве за кого станува збор. Јас сум Владо Дојчиновски, ве поздравувам од крајбрежјето на Охридското езеро. И следете не на лајв дружба со Надица на Мнет. Поздрав, до скоро видување. Абре, човече, јас кога дојдов на порта кај тебе конак да барам, ти ми ги удри клоците. Значи си лош човек. А кога отидов кај комшијава твој, не само што ме прими на конак, ами и ме нагости. Значи арен човек е. А на арните местото му е кај нас. Ангелите и светците да ги чуваме. А вас, лошите луѓе, местото ви е кај ѓаволите. Е, сега ти бери ум во главата, сакаш лошотилоци или добриње да правиш.